костерички. Добре, до в това имат нов апдейт влог. Кой сакав ден с кой малце, однако да си поразговараме. Однако баш за Ютуб. Ова ќе биде такова прв апдейт влог. Така нещо. Ќе видам. Ќе проварам. Може и втор да ми е. Но съм нека ми е втор. Добре, не лезе. Аз съм да ви прашам, да ми предложите доле во коментарите. Стварно ще да снимам. Стварно, однака искач, ако ќе снимаш и све ќе ти текнува, све ќе снимаш, све ќе снимаш и после готова врат. Затоа предложите ми некој добар сериал, нов, или кажете ми некоја нова игра, или Clash Royale, ако сакате поише ке снимаме. Затоа сакав да ви известам за ова видео. А утре ќе видиме што ќе снимам. Утре ќе снимам, но ве молам сите доле во коментари да пишат. Најгласаните коментари, највише, тие што ќе напишат највише за Clash Royale, за Clash Royale ќе снимаме. Тие што ќе напишат највише за Minecraft, Minecraft ќе снимаме. Тие што ќе напишат за било што, тоа ќе снимам. И така ќе биде. Затоа дечки, сакам сите да ги гледате моите сериали. Има некои јутубери, има брат некои видеа, сите сакаат нешто Clash Royale и брат им го гледат видеото со Clash Royale, после брат некат да гледат со друг сериал брат. Поинтересно е малце брат и нов сериал брат, што не е фората брат да биде само Clash Royale. Затоа ви реков да ми кажете во коментари, да ми пишете што да снимам. Затоа дечки, доколку ви се допаднало видео, оставете лайк, доколку не дизлайк. И тоа, немам што да кажам, затоа поздрав.